Улогата на родителите во образовниот процес и едукацијата за борбата против криминалот и другата се неминовни и од особена важност. Од таа причина во основното училиште Кирил и Методи Кочани беше представен проектот за зајакнување на влијанието на родителите во образованието на децата и влијанието на запознавањето на децата уште од најмала возраст со проблемот кој опфаќа целокупната општествена заедница, а тоа е организираниот криминал и производството, пуштање во употреба и користењето на психотропни субстанци, и прекурсори. Овој проект е во организација на Канцеларијата на Обединетите нации за борба против криминалот и другата и е поддржан од Министерството за образование и наука. Овој проект се имплементира во 5 пилот училишта во Македонија, меѓу кои избрано е и училиштето Свети Кирил Методи од Кочани. А вчера имавме прилика да видиме и петата сесија од тој проект. Следуваат, значи, уште две сесии и со тоа се заокружува таа целина од тој проект. Ќе имаме можност пред сите представници од институциите во Кочани, локалната самоуправа, сите директори на училиштата, стручните тимови од училиштата, раководството на ова училиште Свети Кирил и Методи, родителите кои досега присуствува на овие сесии од проектот што напомнав пред малце, учениците од пет одделение ќе присуствуваат, значи, на презентација на најновиот мултимедијален метод, насловен како со мултимедијална едукација до здрави животни стилови, а под мотото заедно за посречно и побезбедно детство. Целта беше да направиме на компарација помеѓу овој метод, со цел да видиме колкава е предноста да се започне со едукација од мала возраст, во споредба со оној метод што актуелно сега е оди во Кочани, односно во ова училиште, а кој ги офаќа учениците на возраст од 10 и 14 години. Целта на ваквиот проект е да се опфатат децата од најмала возраст и да се посочат и едуцираат како да се заштитат од облиците на организираниот криминал и другата. Организаторите на проектот посочуваат дека е необходно почнување со вакви проекти од што е можно помала возраст, бидејќи тогаш ефектите од превенцијата се поголеми. Државниот просветен инспекторат во целост ги поддржува проектите кои се спроведуваат во училиштата во Република Македонија, особено заради подигнување на квалитетот. За одбележување и мора да се напомене дека Министерството за образование и наука има зголемен број на активности кои се однесуваат на воспитувањето на учениците, на превенцијата од насилство или од други видови на злоупотреби, што би придонело за израснување на поздрава нација, на поздрави ученици, на поздрави генерации кои наконо ќе се вклучуваат во сите сегменти во општеството. Ваквите проекти се од посебна важност како за градењето на здрава и рационална личност на учениците, така и за целокупниот развој и функционирањето на општеството.